Грејната сезона започна, но домовите на многу штипјани се студени. Во очекување се наплатените дрва преку Здружението на пензионерите. Од каде велат дека испораката е во тек, но денес информираат дека дел од порачаните количини може да се испорачаат дури во јануари. Бевме, разговараме на таа тема и со повеќе претседатели тука што е. Има координационно тело формира на владата поради проблемот што го создаде Македонски шуми и мислам дека е донесена таква одлука да најпрво сите пензионери кои платиле, еден дел голем да им се даде, а вториот дел да биде, да кажем, при крајот на годината или во јануари. На тој начин ќе се реши проблем кај сите пензионери во Македонија. Давале го тендеро на народ, нели, задруга ли шо било, има превоз, има работници. Сега ги давале тендерите на човек. Например, ја го земам тендеро, допрво треба да наоѓам, влече коњи, булдожерли, камиони, превози. Ете, за тоа касна дрвата. По што сум чул, не значи дека сигурен сум. Ни не може да каже никој ништо за дрвата. Дали невременски прилики, баш дождовите беа, дали и шо е, како е, за тоа не може да кажеме ништо. Молим? Имате ли вие порачано дрва? Дрва? Не, јас имам мои свои дрва. Купено вака приватно. Не сум порачал. Не чекате од Од пензионерите не чекам, не, не. Па до сега не сум пишувал пензионерите, јас сум нов пензионер, а мислам се од наредната година да си пишувам преку пензионерите, ако има, ако не. Недостигот од дрва и порастот на цената ги подгрева надежите за заработка кај дрвократците. И покрај големите казни, дивата сеча не е реткост. Секторот за внатрешни работи Штип поднесе кривична пријава против тројца штипјани кои се фатени како крадат дрва. СВР Штип поднесе кривична пријава против СJ, 55 години, од Штип, кој на 8 октомври од туѓа шума во местото викано Стари Лозја, во атарот на село Лакавица и Балталија, исекол и одзел дабови огревни дрва во количина од 4,8 метри кубни, со што се стекнал со противправна имотна корист од 19.460 денари. СВР Штип поднесе кривична пријава и против двајца штипјани на возраст од 25 и 28 години, кои од туѓа шума од атарот на село Шашаварлија, Штипско, одзеле претходно одсечени дабови огревни дрва во количина од 1,5 метри кубни, стекнувајќи се со противправна имотна корист од 5500 денари.